طبيعي بي اصلا بصراحة كاكو باش تسلطا السيتواتيا انا باش بي باش اللي نادا سبي ماشي اللي رانا اللي جنوا ما نجم دا اللي جنوا مكاسنا за то что сегас мы дали председателю парламент мордастаном собаили да да видом света отворам врата да отворам дыча не одно друго и ведь звонит телефон Наталья на скрена линия что е тука и вика, алло, вика, я вдека в леса, вика, мой в леса, мой сестра, что правишь ты, ве? Вика, я весу мой аэродром, сакада ми зима торба, сакада ми зима, да, это бы добро, дай торба, тогда видат, что има ту натре. Па не може, вика, да видат, что има ту натре, то есть мой син тим не работи, гачи, маици, нечто, дай лим веш, бели бы уба веш, дай лим веш, и то ваш... Ја и викам, немај да им даваш да ти брчкат по вешот зими, овакво како се вика, кажем на тие твоите од обезбедување, да зимата да ги бутнат малце, така да ги потурнат на страна, да не биде некоја беля. Абе вика, тука е... Ова е авијанска полиција, вика, све ќе ти претресем, е, а ако ми претресат све, може и да ми најдат нешто. Добро бе, вляса, не се обезбедувај сега, ќе ти го правдам, ја мој шеф на обезбедување. И му се јави, вика, тоа е мај, ми го дадава од учека тие, што се, фин дечко, еден фин, нема ништо криминал со него, не. Малку нешто, рабни злочин, нешто. Така, ама вие се глупи у македонска полиција, го примале кај мене за обезбедување, мислиш нека го прове? Верило вие што се агенција, ма курац, мај тие се на одмор сега се бањат таму у Халкидики. И така викам ја, аје, иди ти бе брат да провериш што се случува. И он отиде таму, вика, много сам бил нервозен, вика, после сам вадил пиштол на еден на друг. Ама не, само сам го репетирал, не сам имал јас, не сам имал намера да пукам, не сам луд да пукам у аеродром таму. Како да се пукаш у аеродром, може некај да пој пилот да се да добие стрес на душа и на све, и како ќе пукаш у аеродром. Не, само сум го репетирал да видат кој сум ја. Тога сум ја шеф на обезбедување на Африм Гаши, председател на собрание на Македонија Верит. И така завршила та ситуација. Не било ништо страшно. Сега Али Ахмети сака да се провоцира и да земе да он да биде главен, да се извинува на Вјоса. Ама Вјоса не ме го зима неговото извинување. Го зима моето. Мене ми го зима. Така да тоа е тоа целата ситуација. Мала група педери. Мама,